Господин Димовски, ние не влеговме во овој парламент заради крадени избори. Влеговме во овој парламент како резултат на постигнат политички договор за надминување на кризата предизвикана со крадење на изборите од страна на актуелната власт и ВМРО-ДПМН. Господине Димовски, кога зборувате за преговорите, зборувајте ја вистината, бидејќи не сте само вие активен учесник и јас сум таму. И добро знаеме од кои причини Државната изборна комисија не ја избравме на 6 октомври, туку ја избираме денеска. Заради вашето поведение. Амбасадорите од најмоćните и највлијателни земји од светот отидоа пред владата и го повикаа лично Никола Груевски да се придржува кон договорот. Господине Димовски, во народот има една изречица, тоа што во комунизмот се изгради, денеска не може да се окречи. Ако беа само фабриките причина за човековата екзистенција, немаше да го смениме комунизмот. Немојте да се вадите на вашата лажна душегрижливост за граѓаните. Кајле ви е вас за граѓаните? Вас ви интересира дали некој од вашите функционери ќе успее да земе некоја провизија од некоја така наречена инвестиција. Најголем инвеститор во Република Македонија е Белизе. 5 милиарди евра во последниве 8 години се извлечени од Република Македонија, податок од Светска банка, не од Социјалдемократскиот сојуз. Знаете како ќе стабилизираме нашата држава? Кога ќе почнеме да ја почитуваме. Вие, господине Димовски, заедно со вашата пратеничка група, на чело со вашиот премиер, не ја почитувате Република Македонија. Не ги почитувате незините институции. Зошто? Затоа што гледаме како се однесувате кон нив, како да се ваша приватна собственост. И после барате од нас да почитуваме било кого. Во ова собрание нема да почитуваме никого кој што ги приватизирал овие институции. И знаете кога ќе биде надмината оваа криза? Во моментот кога оваа држава ќе организира фер, честни, кристално чисти избори. На тие избори вие ќе изгубите. На тие избори вие ќе изгубите. И тогаш, и само тогаш, во моментот кога ВМРО-ДПМН ќе ги загуби изборите, ќе можеме да зборуваме за надминување на политичката криза, бидејќи вие го немате односот кон државата, го немате односот кон тие институции. Дали разбирате за што зборуваме? Зборуваме за тоа дека вие именувате функционери, по тефтерчиња судии, па ја партизиравте институцијата. Срамота е вие да зборувате за честни избори. Вие правите списоци од граѓаните на Република Македонија. Ги уценувате граѓаните со нивните работни места, со нивната здравствена состојба, со упис на факултет, со смештај во бедните студентски домови во Република Македонија. Немате однос, тоа е вашиот однос кон институциите и барате однос од некој друг. Не го заслужувате тој однос од нас. И немојте да се грижите за Социјалдемократскиот сојуз на Македонија. Да ја завршам реченицата. Ние ја создадовме оваа држава. Ние сме горди на нашето историско минато. Дали разбирате? Ја создадовме оваа држава вам, заради вашиот однос. Никогаш нема да ви дозволиме да ја срушите.